Јас сум Луина Панева, со прво занимање професор по математика, кое што се уште го работам. Шиењето ми беше на почеток хоби, не може во тој период да се школувам за тоа, ама бидејќи ми е прва љубов, од хоби си преде во малку поголем бизнис. Значи, почнав за себе прво да шијам и тоа почнав на своји 17 години, уште бев во гимназија. Ако ви кажам зошто, значи шивачката што требаше да ми шие, што шиеше на мајка ми, ме откачи тогаш. А јас многу сакав да облечам нешто ново, имав некој повод и ја купив првата карина, тогаш беше за шиење. Не знаев ни шаблон како се вади, појма немав, само знаев на рака да шијам, ништо друго не знаев. Една другарка ми покажа шаблон како се вади. Значи извадив шаблони, исеков нешто од материјалот, грешев, не грешев, двете на рака за 2 дена, на рачно сме сошиле сукња и кошули, ја бев пресретна. И мислам дека тоа е она што ме така вовлече малку повеќе, ме заинтересира и после тоа веќе не отидов на шивач. Почнав за себе да шијам, почнав литература да купувам, се што постоеше, значи додатоци некои од бурди. Едно по едно, малку крадев од готовите конфекции, како е сработено, што е начинот на работа, мислам крадев. Разгледував. Убаво тоа се ми влегуваше во глава и дури немав ни машина за шиење. Една година шиев така. На рака или кој има машина се учев. По една година купив машина и веќе од тогаш не сум престанала. Од 18 години не сум прекинала. А сега имам 61. Сега, значи, прво нешто што почнав да шијам за себе, за моите по дома, се учев панталони на брат ми наоѓаше мани и тие работи, на мајка ми, така. Кога разбраа роднините, почнав за роднините и така, уствари, преку нив се научив. И, уствари, после некои си, можда 5, 6, 7 години, беше тоа пак една, да речам, идеја на една тетка, па кога веќе вака работиш, зашто вика не почнеш да си наплаќаш. И така почнав дома. Бев и со мали деца тогаш, почна дома да ми доаѓаат и после некои си 10 на 12 години, кога децата порасна и нешто работа повеќе се собра, односно почна веќе од еден на друг да си кажуваат и имав еден период кога во 2 месеца требаше да испорачам 3 венчаници. И мислам дека тој момент пресуди да излезам од дома, а веќе и ќерката беше доволно порасната за да можеме двете заедно. Значи, многу сакам да правам кроеви за необични модели. Тоа е она што мислам дека најмногу го сакам. Не дека и она процесот на шиење не е, мислам, нешто дека не го сакам, но барем овој период. На почетокот повеќе сакав така да шием, да го гледам веднаш. Сега ваде искуството, години на работа, некако си се наоѓам во тој момент, пошто пред некое време, има можда 5-6 години, се најдов во ситуација да предавам кроење и шиење за возрастни или овие што сакат да си учат, обуки да држиме и некако тоа ме завлече повеќе. Предавајќи теорија за кроењето, моментално тоа ми е она најубаво се чувствувам во тој момент, кога нешто така ново треба да се направи шаблон за тоа. Некако, знаете што, кога го работите ова, па не знам дали ние само, дали жените само, мислам дека и можда и жените повеќе, повеќе можда се посветуваме на самото работење и некако немаме многу услови да се покажеме повеќе, да речам, или да се рекламирате. Не сте врзани, никој не ве врзува овде, ама треба да се завршат работите. Углавном жените се тие што шијат и мислам дека
кај мажите предприемачи, они трчаат по работа, наоѓаат се она снабдување и тие работи, мислам дека е тоа на нивни грб, а жените се тие кои што го шијат. Сега ние кога сме две женски, ние сме повеќе на тој дел. Малку имаат они едно темпо кое што така те ветера, знаете, и да не работите брзо, ветера да работите брзо. И откриваме уствари, со нив, значи не сум знаела дека некој од овде толку надалеку и продава нешто и тие работи. Мислев дека државичкава ние тука. Тие што работиме дека сме тука. Пријатно ме изненадија, мислам, као млади деца.